Мисли понизно за себе си. Секој човек по природа тежнее кон знаење, но што користи знаењето без стравот Божји. Секако дека е подобар понизниот селанец што му служи на Бога, отколку гордиот научник кој, занемарувајќи се себе си, го испитува движењето на небескиот свод. Оној што добро се познава себе си, тој малку се цени себе си и не го веселат човечките пофалби. Кога би знаел се што е на светов, а не би имал љубов, што ќе ми користи пред Бога, кој ќе ми суди според делата. Престани многу да тежнееш за знаење, зашто во него се крие голема растресеност и измама. На учените им е мило да изгледаат мудри и светот да ги смета како такви. Има многу работи чие познавање малку или нималку не и користи на душата. И многу е леснouмен оној што се грижи за другите работи, а не за оние што се однесуваат на неговото спасение. Многуте зборови не ја заситуваат душата, но богоугодниот живот го зајакнува духот, а чистата совест донесува голема доверба во Бога. Колку повеќе и подобро знаеш, толку построго поради тоа ќе бидеш суден, ако не живееш богоугодно. Немој да се вознесуваш поради некоја своја способност или знаење. Туку подобро плаши се поради знаењето што ти е подарено. Ако ти се чини дека многу знаеш и знаеш добро, сети се дека тоа е малку во споредба со она што не го знаеш. Не гордеј се, туку подобро признај го своето незнаење. Како можеш да помислиш дека си подобар од некого, кога ги има толку многу поучени од тебе и кои подобро го разбираат Божјиот закон? Ако сакаш нешто корисно да знаеш и да научиш, тогаш труди се да живееш непознат и без величање. Најголемо и најкорисно знаење е точно познавање и презирање на самиот себе. Ништо да не си препишуваш себе си, а за другите секогаш убаво да мислиш е голема мудрост и совршенство. Кога ќе видиш дека твојот брат греши, тешко греши, сепак не мисли дека си подобар од него, зашто не знаеш колку долго ќе можеш да издржиш во доброто. Сите ние сме слаби, но верувај дека никој не е послаб од тебе.